Разговараме со Ненад Јаничевиќ, почесен конзул на Перу во Македонија. Недела на перуанскиот филм почна вчера. Добро утро, добро ни дојдовте. Добро утро, добар ден. Како дојде до идеја да се промовира перуанскиот филм во нашата држава? Кој мотив ве понесе? Да, вие сте почесен конзул, меѓутоа знаеме дека почесните конзули понекогаш се и само почесни. Вие сте еден од ретките што нешто создаваат, прават, креираат. Па да. Вистина е тоа или не? Не зборуваме тука, генерално во светот. Па да, знаете како е, се е индивидуа, се е посебност и така. Мене ми е посебно драго што сум почесен конзул на Перу. Толку далечна, толку блиска, толку пријателска земја, блиска, слична на Македонија. А географски? А географски толку далек. Менталитетот, сум кажал повеќе пати, е тука негде сличен, фолклорот ни е тука. Гостопримливоста, приемчивоста на перуанецот е исто како нашата, македонска тука. И тоа ми дава една плюс можност повеќе да полесно и подобро го репрезентирам Перу во Република Македонија на тоа културно, економско, спортско и така натаму друго поле. Еве, оваа идеја, некако како политичарите, знаете, кога ветувате, исполнуваме. Една идеја која веќе повеќе години сакав да ја донесам во Македонија и голема благодарност до амбасадата наша на Перу во Букурешт и со соработка со кинотеката донесоме еден мини фестивал, тродневен фестивал кој започна вчера. Посебно задоволство ми е што беше и дипломациот кор и голем број на наши гости присутни на тоа отварање. Донесоме репрезентативни 3 дела. Едното, првото дело Реина Кралици, кој беше наградуван со повеќе награди на Берлинскиот фестивал, филмски фестивал во повеќе области. Една приказна за секојдневна однос помеѓу во семејството, драма, каде што за да замине во турбулентните 1992 година од Перу, мајката со двете деца требаше да добие параф од својот татко. И тука се раѓаат разни заплети, се раѓа повторно љубови оживо на родителското чувство на таткото, за да ќе ги изгуби децата кога ќе заминат во Америка во емиграција. Меѓутоа на крај совеста и свеста на таткото потпишува и они заминуваат од ова. Тоа се теми и приказни кои што одекнуваат и допираат и тука, судбини слични. Да, експанзија перуанскиот филм негде од 20 век и со 21 век почнува да има една експанзија. Да не речам Љоса, Нобеловецот, кој доби Нобелова награда, нели, кој сакав да го донесам тука во Македонија, меѓутоа не успеавме од икс причини да го донесеме. Дожива една експанзија и го представуваат целиот фолклор, она што представува Перу, во сите се негови бои, нијанси, културни манифестации, фолклорни манифестации, руралната средина ја истекнуваат. Знаете, Перу е на едно место. Ги имате и Андите, ги имате и океанот, ги имате и џунглата, прашумата, амазонска. И се замислите колку е тоа плодно тло за креаторите, да е таа рурална средина пренесат баш во она едноставно, меѓутоа совршено дејство кое да ги приближат Перу на гледачите не само во Перу, него и надвор во цела Јужна Америка и конечно и во Европа. Добро, наративот и визуелниот јазик, што е она што треба да не инспирира нас? Што е она што треба да го видиме и доживееме со перуанскиот филм? Па знаете што едноставноста, пораките кои се праќаат од филмовите. Еве на пример утре имаме денеска од 20 часот ги повикам гледачите, сите љубители на филмот во кинотека во Македонија од 20 часот денеска и утре бесплатен влез обезбедивме да сите граѓани кои се волни да видат овакви две репрезентативни изданија на перуанскиот филм дојдат во кинотеката. Денеска е филмот Мисион Кипи, тоа е документарец приказна каде што роботското девојче чија работа да помине на децата во една таква рурална средина во време на студиите, продолжување на студиите во времето на пандемијата COVID-19, која такви направи штети, ги затвори просто луѓето и кај нас, нели, во такви едни микросветови. И само да напомнам и третиот филм, тоа е Вкусно сушено овошје, кој ќе биде, со кој ќе се затвори мини фестивал утре од 20 часот. Не се сомневаме дека е вкусно што доаѓа од тие предели. Да, еве имава граѓаните на Скопје имаа можност, имаше недела на перуанска кујна во Република Македонија, успеава перуанците, односно македонците да ја пробаат дел од ова. Има доста повици кои ги посетиле таа
перуанска кујна која од чевишето, тоа е жива риба која е еден специјалитет, до другите специјалитети кои така беа пренесени зборат нашиве перуанци кои се негде ги имаме преку 12 души тука, претежно жени кои се споменавте дека има мешовити бракови. Па да, некој пат јас сум рекол, например, во тие крузери кои се одвива на прекоокеанските бродови, не можеле перуанките да одолат на шармот на македонецот. Знаете, и еве денеска имаме 12 снајки од Перу кои се тука, една мала заедница, меѓутоа кои се добро се снајдува, да речеме, во системот тука, помогнавме, да речеме, имаме некои раштркани се низ цела Македонија, така да перуанските снаи се доста присутни, доста добро прифатени во нашава средина. Значи, оно што го рекол гостопримството, што го има перуанците, го имаме и ние македонците. Какви се културни проекти како овој, недела или 3 дена на перуанскиот филм, планирате, имате изведено и ќе изведете како човек кој што е директна конекција меѓу Перу и Македонија, и колку тоа значи за развојот на културата во Македонија и воопшто на отворање на интелектот во општествена смисла? Апсолутно, како што реков, ова е една почеток на една соработка, нешто предвидовме со кинотека да и во есенските денови оваа година бар направиме еден перуански ден, да секој денешка во месецот имаме по некој перуански филм. За тоа ќе разговарам со амбасадата наша на Перу во Букуреш и мислам дека тука би можеле уште повеќе да го приближиме. Ми имавме на голема, пред неколку години направиме голема изложба Перуанска Амазонија, каде што во археолошкиот музеј во Македонија, и таа изложба ја поместивме и во Куманово, каде што стварно беа одушевени нашите љубители на фотографијата, на сликата, она што е Амазон, она што е Андите, она што е Титикака езерото, најголемото пловно езеро на свет, она што е разуденоста на обала на океанот беше пренесено во тоа. Една огромно интерес предизвика таа изложба, беше многу тешко. Знаете како тоа се многу тешки работи, и тоа задоволство дека ќе се исполни една таква цел. Исто така морам да напоменам во соработка со Националната библиотека Гоце Делчев во Велес и со благодарности до директорката на библиотеката Гоце Делчев и на професорката Лилија Арсова, која успеа по завршетокот на годината на 12 јуни имавме една промоција на Перу, запознајте го Перу во сите негови бои, каде со 25 деца така здушно, така интересно пратива своји пораки кроз слика, кроз цртежот, кроз ова. Ја бев стварно одушевен, ги пратиме цртежите во амбасада. Знаете како е, како што рековте, толку далечна, меѓутоа децата пратива една многу убава порака. Најдобрите амбасадори, најчистите пораки кои ги праќа децата. И тоа е потик повеќе да овакви работилници, каде што ќе ги запознаваме децата со Перу, со шароликоста на Перу, ќе ги предложиме, мислам дека нешто и во другите градови. Предвидуваме Прилеп, Струмица, Битола, односно да влеземе во сите пори на она што најчистото, наједноставното, школството, да му кажеме дека тие деца и да треба да се учиме од нив како се праќаат мировни пораки на љубов, на убави желби. Пред се на комуникација, на соработка меѓу луѓето, што е основната функција на човекот. Така е, да соработува на сите ниво. Кога зборуваме за јужноамериканците, екипата на македонската телевизија овој денов имаше можност да запозна еден велосипедист кој што е дојден со својата партнерка, учествуваше на трансбалканска трка во Словенија, во Хрватска, Босна и Херцеговина и Црна Гора, и дојдене во Македонија. Сакаат за себе јужноамериканците да кажат носат нешто посебно. Под силно влијание се на западниот европски свет, меѓутоа се уште коренот го чуваат. Сакаат да кажат дека се тие тоа вистинско домородно население кое што потекнува од тому, без разлика на тоа што зборуваат шпански или португалски или англиски јазик или што и да е, сакаат да кажат дека се уште таа нишка ја имаат задржано. Многу е карактеристична нивната ситуација и она што тие имаат да му го презентираат на светот. Па знаете, древноста, погледате инките, нели? Древност. Тоа е кажува, тоа е гаранција, тоа се корените кои не може човекот така да ги избрише со гума. Тоа се илјадници години пред нас. Си го чуваат идентитетот, имате, да, после шпанската интервенција, ево оваа година Перу слави 204 години од независноста кога успеале да се трнат од шпанската окупација на нивните простори, они го задржали својот матичен домицилен јазик.
Да, се збори шпанскиот, меѓутоа домицилниот јазик е запазен и зачуван како нешто свето, како нешто она што ги одбележува, она што ги прави посебни, тоа што се она што тие ги прави горди. Па тоа што се тие не може да биде не ништо друго. не можете да задрете во нешто, не можете. Зборуваме за вековни окупации, зборуваме за Така е. И замислете, значи тие вековни окупации и илјадници години не успеале да променат. Да, не знаат шпански јазик како официјален, меѓутоа си го зачувале основниот оригинален нивни јазик. И тука мораме да учиме од таквите овакви древни цивилизации. Ја ќе се обидам, правам напори да воспоставиме и таква една комуникација на повеќе полиња. Го најавов и тој бизнис форум кој треба да го направиме помеѓу Македонија и Перу, знаете. Перу е 24 милиона, трета земја се поголемина. Она е расудена, значи буквално се може да се пројде. Само треба се покаже интересот. Памукот, ампака, тој е толку познат. Кафето перуанско. Рибниот фонд. гастрономијата. Трите на последните информации што ги добив, оние Мишлин ресторани, од првите 10 топ ресторани во свет, двата се во Лима. Значи тоа кажува на гастрономија на едно највисоко ниво. Ако го рибниот свет, кој е толку присутен во различни врсти на трпезат, и рибното брашно, кој е еден основен извор на трговија, што перуанците така здушно го продаваат кроз цел свет, дава една можност да треба човек, без оглед, значи, не се гледа на дворешниот лик, се гледа на трешноста. Секој човек, гледате го на трешноста, во длубините на душата, а не го гледате визуелно. Тука се гледа кој е, што е и каков е. Така, мислам дека перуанците дава таква една порака. Оние тоа својата чистота ја даваат од својата внатрешност, од не својата визуелност. Расуденоста, руралните средини во Перу ќе дадат една можда погрешна слика. Меѓутоа, ако навлезете во менталитетот, во длабочината на перуанецот, ќе видите неговата чистота, неговата присемност и неговата пријателска прожена рака. Тоа ќе биде мотив за нас понатаму да соработуваме. Направивме првични напори да размениме и фолклорно друштво, танец нашиот со друштво во Перу, да го размениме, да имаме таа размена на фолклорот. Ќе ги вознемириме позитивно со она што имаме да го покажеме. Знаете како е? Еве Писко Сауерот, пиското е пијалокот обично во, како се вика, најпознат пијалок во Перу. И се перуанци кои се дојдени тука, кој е пробале нашата жолта, го заборавиле пиското, така да традициите... Само да не им ја смениме традицијата. Па можеме ако се успееме, а тука сме да им помогнеме. Ненад Јаничевиќ, почесниот конзул на Перу во Македонија, гостин во Македонија наутро, 3-дневна кинематографска приказна, денови или недела на перуанскиот филм. Ви благодариме што бевте со нас. Останува сега следно една документарна репортажа од Перу, па да видиме што навистина таму се случува. Да, може да направиме еден заеднички проект. Со вашата куќа, да ви кажам право, македонска телевизија стално ги прати активностите овие повеќе години и длабоко сум убеден дека ќе реализираме на заедничка посета на Перу, каде што на македонски граѓани ќе им презентираме автентично од лице место она што е Перу, бар за миг. Тука сме за вас и за она што го правите. Благодариме многу.